Грчки новинари осудени од судот во Солун за клевета на председателот на Виножито Павле Воскопоулос преку тамошните медиуми. Новинарот и директорот на Националното радио се осудени на 5 месеци затвор условно на 3 години затоа што погрешно информирале јавноста кога Воскопоулос го нарекувале автономист, агент на Скопје, сепаратист и антигрчки лидер. Според Воскопоулос, во грчките медиуми често може да се слушнат навреди кон македонското малцинство, но ова е прв пат судот да го осуди користењето на овие зборови. Ова принципијална одлука спрема кривичниот закон во Грција, значи осуда на еден новинар, националист, кој оцрнува со најпогрни зборови членови на Виножито, ова индиректна победа во судство е мал чекор напред за градење на демократија во една држава. Иако во оваа пресуда гледа мал чекор напред на грчкото судство, Воскопоулос не очекува пресврт во односот на судовите кон македонското прашање. Неговиот песимизам го темели на бројните пресуди на грчкиот суд што ги донесе на штета на македонското малцинство, како на пример нерегистрацијата на Домот на културата, одбивањето да се имплементираат одлуките на Европскиот суд за човекови права и одбивањето да им се вратат македонските презимиња на членови и активисти на Виножито. Двајца грчки новинари завршија во затвор за тоа што клеветеле и ширеле пропаганда против активистите на Виножита. Судот во Солун им пресуди по 5 месеци затвор и 3 години условно на директорот Димитрис Капсилис и новинарот Кокос Теламахос. Во емисија која одала на грчкото државно радио, двајцата новинари ги нарекле активистите на Виножито агенти на Скопје, сепаратисти и антигрчки платеници. Тужбата е покрена председателот на партијата на македонците Павлос Воскопоулос уште во 2005-та. Бидејќи грчки новинари и канали оцрнуваат активисти на Виножито како агенти на Скопје, платеници, автономисти, сепаратисти, тиреко ми рече такви работи. 90-тите грчките судови одбивале или ги ослободувале грчките новинари. А овај случај е за прв пат без преседан. Пресудата ја шокираше грчката јавност. Досега судовите секогаш ја следеа политичката идеологија во однос на малцинските права. Семенуваат ли работите во Грција или пак овој преседан ќе остане изолиран случај? Како што во грчките масмедиуми од 100, процентуално 1% има на вистина демократи што новинари, еми истото, истата слика е и во судството. Не очекувам јас радикална промена во грчкото судство. Во моментов пред грчките судови отворени седат уште десетици слични случаеви. Против новинари, цели медиуми, но и против државни институции. Некои од нив се заглавени во судовите и по 10 години, а дел стигна во Страсбур. Судот во Солун е прв и единствен кој се осмели во држава со силна антимакедонска пропаганда да донесе одлука токму во корист на македонското малцинство.